Па нормално, да, почеток е, се наоѓаме во една група со Исланд, Турција и Грција, каде што сме секако фаворити за да поминеме групата, бидејќи две репрезентации од понатака. Се надеваме на добар старт. Фаворити сме во овие први два натпревари што ги играме. Не треба да се потцени ниту еден противник, нели? Знаеме тоа. Потполн респект спрема репрезентацијата на Турција, исто така и репрезентацијата на Грција. Се надеваме на добра игра, добри настапи и две победи. Значи, не сме да се потцени никој, пак ќе повторам. Значи, шансите се поголеми за пласман за разлика од претходни некои квалификации. Меѓутоа, секој натпревар треба да се одигра добро пред се, не е битна само победата, нели? Јас се надевам дека сме фаворити во оваа група, дека ќе имаме добри настапи и ќе ги искористиме овие натпревари како подготовка за тоа што ни следува во јануари. Па точно ги знам некои од играчите, сега мислам дека овие двајца што нема да дојдат, тие се најдобри играчи на Турција моментално, меѓутоа пивотменот Толга мислам дека веќе подолго време не игра за репрезентацијата. Сега Рамазан, десниот бек, не знам зошто не е таму. Во секој случај тоа е добро за нас, бидејќи тие се двајца најискусни таму и најдобри играчи на Турција, меѓутоа имаат млади, воопшто не се репрезентација која што треба да се потцени. Вложуваат во ракомет, имаат млади добри играчи и треба да се даде максимум за да се направи добар резултат против нив.